Dobar den, počtovani gledači. Ve поздравувам од комплексот Етносо Тимчевски заедно со нашата екипа на Вкусот на традицијата и Алфа телевизија и персоналот. Имајте убав, среќен ден и чувајте се. Ви благодарам на сите ваши што ни испраќате преубави рецепти, подзаборавени, обновени, додадено нешто ново, малку модернизирани, меѓутоа базата на сите овие рецепти е всушност македонската традиционална кујна. За денешната емисија ќе ви подготвам едни манти, кои што се на малку поинакав начин, за разлика од оние селските, традиционалните, старите и така натаму, овие ги викаат некако под шега, како градски манти и така, можат да ги направат дури и младите домакинки. Ајде, се тоа што го правиме, да го направиме во нивната чест, да се научат како се прави тестото, како се приготвува. И да ви кажам, многу е лесно, многу брзо, буквално може секој да го направи, а толку е вкусно, вкусен појадок, вкусна вечера, ужина, за малите деца, за возрастните, едноставно во овој рецепт сите уживаат. За да ги направиме овие манти и наски не биде потребно. 500 грама брашно, а секогаш имајте настрана 100 до 150 грама екстра. 300 милилитри млако млеко, 8 грама сув квасец или ставете една коцка свеж квасец, 150 грама растопено кравјо масло, маргарин, путер, свинска мас, што и да имате дома. Едноставно 100 грама ќе ставите во тестото, а останатите 50 грама што ќе ги премачкате мантиите од озгора. Две јајца, од кои што две белки и една жолчка одат во тестото, една жолчка оставаме за премачкување од озгора, една супена лажица шекер, една супена лажица сол, 200 грама сирење и масло по потреба. И да започнеме сега. Во брашното ќе ставиме околу 400 грама брашно. Ќе ставам квасец. Ќе ставам сол. Шекер. И ќе ставам, ние овде имаме путер. Значи можете, ви реков, и свинска мас да ставите, и што и да имате дома. И ќе го ставам млакото млеко. А на крајот ќе ги додадам јајцата. Ќе ви треба едно плехче, кое што е може би најдобро е да биде правоаголно, затоа што од ова тесто ќе вадиме едни ленти кои што се подебели, поинакви, за разлика од оние манти што сте учени да ги правите, да кажеме, посебно субави мантиите во пробиштип, радови, струмица во тој крај натаму. Еве го, млекото цело треба да биде во тестото. И вака со раката, полека, полека месиме и додаваме брашно. Се додека не формираме едно тесто кое што е средно меко или едноставно кога ќе престане да ни се лепи на раката. Затоа што е млекото млако и тоа е повеќе накај топло оди, значи ќе го ставиме да надојде 1 час. А потоа веќе ќе биде лесно за обработка на тестото. Сега ќе ставам малку масло, многу малку. 3-4 супени лажици во тестото. И полека, полека, вака ќе си го взимаме
брашното од страната и ќе додавам, по се изгледа уште малку брашно, може би уште 100 грама, сигурно ќе отиде во него. Ќе земам од брашното и ќе ставам на самиот крај од тепсијата, не врз тестото. И да ставам отпојке брашно неголи што ми е потребно, вака, земајки малку по малку, ќе си формирам убаво тесто. Без да се грижам дали сум сигурна дека е доволно тоа брашно. Еве го. Веќе е готово тестото, дури нема потреба да го извадам на работната површина. И во што е тајната на овие манти? Што всушност на крајот се додаваат јајцата, исто како за тестото за мекици. Тоа ќе го направи тестото уште поубаво. Ставам жолчката на страна и сега ова јајце цело ќе оди. Ете така. И сега продолжувам да месам. Е, всушност, ова ќе ги направи мантиите многу, многу вкусни, меки како душа, воздушести, памук. Е, сега ќе ми треба повеќе месење, додека тестото го земе целото јајце. Натре. Нека се стасува, со вас се гледаме откако ќе надојде и ќе го зголеми својот волумен. Сега уште малку ќе го размесам. Ќе додадам уште малку брашно и ќе развлечам една кора. Ево, оно бега од сите страни. Сега ќе намастам малку со путерче, маргаринче или што и да имате. И вака како чаршав кога тегнете. Ставам сиренце. Секаде помалку.
ќе го поделам сега, оваа кора ќе ја поделам на три дела. На три еднакви дела. И секој еден дел, од секој еден дел ќе направам еден ролат. Еве го и третиот. И сега ќе ги спојам сите, за да можам да ги пресечам. Ќе си го принесам тавчето до мене, ќе намастам со масло. Сега ќе сечам. Отприлика како баклавите кои ги сечеме. Таа големина. И сега ќе ги редам веднаш во тепсијата. И ќе ги оставиме уште половина час да си одстојат пред да ги печеме. Еве таман како мерено за едно плевче. Сега ги премачкувам. Они ќе светат, ќе добијат една многу убава жолта боја. Веќе се подготвени, уште малку да им ставам кутер и ќе стасат уште 30 минути и редната треба да ви биде вклучена на 200 степени и откако ќе почне да добива румена убава боја и да нараснуваат во редната, ќе намалите на 180 уште 30 минути. Еве, подготвени се. Ех, драги мои, како ни излего овие ролачиња, или како што ги викаат на шега градските мантии. Значи, само измесиш тесто, расукаш, виткаш ролачиња, сечеш, па со кисело млекце, со салатка, со ајварче, што ти душа сака. А инаку да ви кажам, како се меки, сунгерче, сунгерче. Вкусот каков има, ла-ла. Па со кисело млекце замерам.
направете ги вистинско уживање, како што и ние уживаме во овој преубав двор во етно село. Ве поздравувам, драги мои, и ги очекувам фотографиите токму од овие месеници да ни ги спратите, да ги споделиме. И на крајот како велат, што е добро воспитување? Добро воспитување е мок да го поднесеш туѓото невоспитување. На здравје до следната емисија Вкусот на традицијата.